Мирјана Илиќ, медицинска сестра од Штип, годинава е добитник на признанието за хуманост, плакета со значка која ја доделува Националното здружение на медицински сестри, техничари и акушери од Скопје. Како еден гласноговорник со години и претседател на здружение, како некој кој цел живот се бори во сестринството, 40-тина години, за мене е врв на мојата кариера. За Илиќ признанието е огромно, но статусот на медицинските сестри во државата треба да се промени. И ние 30 години, повеќе од 30 години се бориме со многу големи проблеми. Еден од проблемите е признавањето, тоест препознавањето на нашата фела како медицински сестри во Законот за здравствена заштита. Се надевам дека многу скоро, затоа што веќе е во тек измената на тој закон, ќе бидеме почестени, ќе бидеме препознаени, нема да бидеме во групата на останатите здравствени работници. Мирјана Илиќ е дипломирана медицинска сестра, а во моментов работи како инструментарка во клиничката болница Штип. Зад неа има 38-годишно работно искуство и, како што вели, огромна лична сатисфакција, пациентите и нивните проблеми биле секогаш приоритетни, изјави меѓу другото Илиќ.